Да, пред се чест ми е што сум денеска присутен на еден многу убав настан, кој што го организира Средното општинско училиште Димитар Влахов. Поточно, дуалната паралелка Готвачи, каде што имаме осум ученика, кои што денеска нивниот настан го насловија Велигденска магија. Ни готват различни посни јадења, што кажува на фактот колку големо богатство е дуалната паралелка овде во училиштето и дополнително вреди да се нотира фактот дека огромен е интересот и од компаниите кои што имаат потреба од готвачи, така да во наредната учебна година очекуваме многу поголема бројка на ученици во оваа дуална паралелка, што е постигната целта, можеме да заклучиме. Настанот е планиран повеќе време, значи од порано е планиран, денеска се реализира. Колку и да се тешки условите, ние треба да пуштиме јасна порака дека уставното право, правото на образование и учителствувањето на нашата иднина, насочувањето и давањето патоказ за во текот на нивниот живот е поважно од се и над се. Затоа благодарам и на наставниот кадар, секако и на учениците за овој прекрасен хепенинг кој што ни го приредија денес.